Во новата спортска сала на Основното училиште Никола Карев во Кочани вчера се играше фудбалски турнир под наслов «Играј и ти», зад кој организацијски стојат неколку поголеми компанији. Настапија екипите на Основните училишта Раде Кратовче, Свети Кирил и Методи и два состава на домакинот и технички организатор Никола Карев. Победници се екипите на училиштата Раде Кратовче и Никола Карев. Со ова, победничките екипи на Кочански дословни училишта изборија право да учествуваат на финалниот турнир во Скопје, на кој ќе настапат екипи од 10 општини од државава. Финалниот турнир ќе се одржи на 2 јуни во градскиот парк во Скопје, на игралиштето на фудбалскиот клуб Работнички.